Ова е градскиот полигон Охрид, местото каде што пред нас е неизградениот модерен конгресен центар во Охрид. Имено на 10.7.2008 година, во еден од многуите лаги на актуелниот градоначелник Александар Петрески беше кажано дека на просторот каде доскоро се наоѓаше спортскиот полигон, многу скоро ќе започне да се гради конгресен центар. Како што информираат од локалната самоуправа, градоначалникот на Охрид Александар Петрески ово го издоговорил со менаджерите на АД Гранит, кој е собственик на земиштето. Со оглед дека нема ништо од ветениот конгресен центар, се поставува прашањето. Што издоговорил Петрески? Каде се наоѓа договорот? Која била цената на тој договор и зошто Охрид уште еднаш настрада поради договарањата на Петрески? Не беше доволно тоа што Петрески си се договараше за да ги прифати каматите од судските решенија кон Обштина Охрид во 2005 година, без да ги оптужи со што нанесол штета на Обштината. Туку еве и си договорил на штета на Охрид и за објекти од интерес на Охрид. Тоа е уште една од манипулациите на Петрески, заради која ова е негова последна година како градоначелник. Согласно деталниот урбанистички план, се уште на ова место треба да се изгради најувената модерна мултифункционална сала или конгресен центар. Но знаејќи ги манипулациите на Петрески, не би не зачудило ако со овој простор се калкулира и на него се сака да никнат стамбени згради и објекти. Охрид има градоначелник на кој никој веќе не му верува, па затоа не веруваме ниту на тоа дека ќе ги одржи ветувањата, ниту пак дека ќе го почитува планот за овој простор, знаејќи ја неговата лакомост за изградба на стамбени згради. Срекната околност е што Петрески се помалку и се пократко е во можност да одлучува за Охрид и на неговите манипулации и измами им доаѓа крајот. Новиот тим кој ќе го води Охрид ќе ги одржува ветувањата, ќе работи законски и совесно и ќе ги спроведе плановите и политиките на најдобар начин за иднината на Охрид. Благодарам. Вие се снимавате само дека ти не